Здраво, другари! Со ова позната? А? Не, а? Како бе не? Шо? Знакот го нема! Кај ми е знакот? Кај ми е знакот? Чекај, чекај, кај ми е? Добро е, добро е, го најдов знакот. Го најдов знакот. Океј. Стој таму. Немој да мрдаш. Сеа позната? Па нормално дека е позната. Се вратив од Америка! И шо сеа? Со ова чудно ми изгледа. Све ми изгледа чудно. Видео што моментално гледаш не е ништо повеќе од обичен досаден апдејт влог. Зошто? Нели ја ви обеќавав па то влогови од сегде, па то анбоксинг, па то свашта. Не ги изгубив материјалите, без гајле, пошто валјда прво тоа си помисливте. Сѐ уште не ги изгубив. Имам многу голем страв од тоа, се тресев буквално дури ги донесам. Пошто Кики имаше лаптоп и јас све што снимав, едитирав беше на тој компјутер, кој што греота за многу брзо време снема меморија на хард диск и најоптимално решение беше да си закупиме USB-ња и да ги ставам сите материјали на USB-њата. И купив шест USB-ња и све што снимав, све што сликав ставав на тие USB-ња, кои што станаа во торбата на лаптопот на Кике, кој што сега е во Прилеп. Ќе ги земам за некој ден, нема везе, али пошто немам што друго да правам до тогаш, затоа сега, еве, ова видео го правам. Сега, за да не биде толку видеото, си дојдов од Америка и готово толку, направив нешто што планирав да го направам од поодамна и сега конечно најдов време за тоа. Си направив фан страна. Другар страна. Официјална страна. Страна. Повторно користејќи го нашиот добро познат учител, нашиот спасител, нашето божество. Facebook. Било покомплицирано отколку што очекував. Што да не. Па дали ти знаеш колку е тешко да одбереш што си? Машко ли си? Женско? Зграда? Вие што апла ме пратите, знаете дека сум све и свашта. И сега бирам. Дали сум актер? На некој начин. Дали сум блогер? Можеби видеоблогер, влогер, нели? Дали сум комедијант? Смешна, а? Дали сум гейминг видео креатор? Па, ретко. Дали сум фотограф? Види, ако ми го ѕирнеш Инстаграмот, имам доста интересни сликички таму. Али јас сум видео креатор. Се, па не можам па само на тоа да се ограничам, што знам, не. Пошто правам и музика, еве музичар, музичар. Јас сум све. Ај артист ќе изберам. Уметник. Тоа е некако глобално, така важи за све. Ако ми ја разбираш уметноста, одлично, супер, мило ми е, си ме разбрал. Ако не ми ја разбираш уметноста, не разбираш ти, тоа е уметност. Артист. Значи, најверојатно додека го гледате видео, ви стигаат инвајтови да ја лајкнете странава. Лајкнете ја страната. И многу, многу би ми значело доколку ги инвајтнете и вашите пријатели кои што сметате дека им се допаѓам, нели? Зашто не си останав на Facebook профилот што го имам само? Ја уште ќе го користам, се разбира, али уште од поодамна го користам и прилично професионално, така што не би сакал да го трупам таму со све и свашта. Кој што можете да видите, немам повеќе место за пријатели. Мислам, таму кога ќе стиснете тоа add friend, не ви искача она дека сум пун, ама имам као уште некои 20-тина места, што морам да ги оставам празни, пошто некад неверојатно многу ми треба у моментот да аднам некој што сериозно ми треба. Мислам, не за да си лајкуваме слики, да си праќаме еможиња, сваќаш. И не ќам у никој случај да дојде до тоа да бришам некој, не дај Боже. Затоа имам и овозможена опција follow на Facebook. Странава, за разлика од профилов, нема да ми биде ограничена. И моментално ја промовирам на YouTube, али нема она да биде за YouTube. Нема сега да фатам како ќе ми искачаат нови видеа, само да ги шљакам таму и толку, ништо друго да не турам. Тоа е страна за мене и за вас. Јас презентирам таму све што правам. Видеа, музика, фотографии, не знам, твитови, сообраќајки. Поста горе. И што е најважно од се, далеко политичар звучам. Ги проследувам сите можни пораки, пошто тука нема опција да ми стигаат у некој таму, да ми се затуцаат у меседж реквестови и такви срања. Значи сите. Значи праќајте ми се што имате. Особено ако имате некој фан арт, другар арт, обавезно. Сите што ќе ми пратите такво нешто, ќе добиете шаутаут у видео, значи без разлика што е, без разлика какво е, мене тие работи многу ми значат и ги сакам. Многу си ги сакам. Али таму на страната да ми праќате, не по други места, таму да праќате, пошто таму ќе ги видам, може да не ги видам на друго место, таму 100% ќе ги видам. Наскоро ќе добиете и адреса кај што ќе можете да ми праќате физичка пошта. Да ја пипнам. Ба, готупев, човече, како не ви искурчив? Јас искурчив. Тоа. Ви благодарам многу што гледавте и ова видео. И сега ако пак видам коментар, Иван, кога се враќаш? Како да ти кажам? Доколку ви се допадна, оставете лајк, доколку не ви се допадна, оставете дислајк. Доколку ви се допаѓа страната, оставете лајк. Е, таму не можете да оставите дислајк. А и не знам што толку има да ви се допаѓа у Facebook страна, као. Страна ко страна, сите се исти, само човекот е различен. Значи, ја ако ви се допаѓам, лајкнете ја. Оставете ми сабскрајб на каналот ако ми немате оставено и... Ало, луѓе бе, јас заборавив бе! Абе, фала ви на 5000 сабскрајбери, па вие не сте нормални бе. На аеродром ги дочекав, дури чекав авион за назад. Ќе си има специјали и све тоа, нели, поред таму, здравје. И се гледаме за брзо. Ез брзо ез Кики ми ги донесе материјалите, нели? Праќајте инвајтови за да ми ја лајкнат Facebook страницата, фала. Значи, најверојатно додека го гледате видео ви стигаат инвајтови да ја лајкнете. Значи, најверојатно додека го гледате видео ви стигаат лајкови да ја лајкнете. Какви лајкови ви... Значи, доколку